Главниот град на Швајцарија реши наесен да започне програма за контролирана продажба на кокаин, откако градскиот парламент го усвои предлогот на алтернативната левица со 43 гласа за и 18 против. Тоа е експериментална програма. Многумина ова го толкуваат како обид на швајцарците да бараат замена за глобалниот статус на банкарска нација по распадот на Credit Suisse, додека други сметаат дека станува збор само за воспоставување контрола врз наркопазарот. Никој не мисли дека кокаинот е добар, но многу е подобро да се контролираат постоечките зависници, отколку да се оставаат на криминал. Планот е сѐ да изгледа како постоечката програма за марихуана. На целата приказна се спротивставуваат група десничарски партии кои сметаат дека сојузната влада сепак треба да одлучи за тоа. Слободната продажба на кокаин беше предложена за прв пат во Берн во 2019 година, но тогаш беше одбиена.